Тој пат до следната олимпијада во Атланта, каков беше? Учествуваше ли на овие трки на познатите реки во Европа, па и во светот? Да, Атланта најмногу што придонесе за подигнување на квалитетот и за исполнување на олимписката норма, беа подготовките со Андраш Вехоар. Тој 94-та година се уште не беше во репрезентација на Словенија, но дојде на линденскиот кајак слалом. Ние го препознавме како поранешен светски јуниорски првак. Прва. И како тренер негов беше Скок Јанес, кој што исто така беше врвен надпреварувач. И тие дојде во Скопје на ИКАС. И од тука, од 94-та до 96-та, ние бевме многу блиска соработка. Ние бевме дел од тимот на Скок. И тој не поврза со конструкторите на кајаци, бидејќи за секој кајакар мора да има конструктор на кајаци. Па имав таа можност, еве сега може тоа јавно да кажам, да ги тестирам кајаците на Double Dutch, кој што е врвен производител на кајаци, заедно со Вехоар. Така што или тој беше во Скопје по 10 дена, или ја бе во Лјубјана кај него дома по 10 дена. И тука најмногу напредувавме во тој технички дел и како спортисти се изградивме. Тука дојде и првите оние контакти со спортски психолози, имав тестирање на Институтот за спорт во Лјубјана. Значи, многу работи од тоа што се системските, што се потребни, ми беа овозможени и резултатите дојдоа пред се за Андраш, кој што беше прв спортист во Република Словенија што исполни олимписки медал, беше втор во Атланта, а веднаш по него мислам дека околу неколку дена зема и Бригита Буковец во 110 со пречки. Така што јас имав можност, ете, од целата таа нивна, бидејќи словенците има воспоставено стратешка цел да се освои медал на олимписките игри, тоа им беше многу битно. Многу средства инвестира и многу стручњаци од странство и од секаде во сите спортови беа донесени, за да се дојде до резултата. Докаде да стигнат и што да се оствари во тој период. Која вака патека ти беше најтешка? Која река би рекол? Па, имаше ли време... има опасности доста? Има гребени, има камења и така? Да, ја имав прилика, бидејќи Лјубјана на Тацен, едно од најтешките патеки во светот, и ние тука добивме многу во однос на останатите репрезентации. Па другите ви беа некакви па дури во однос на германците, да, во делот на техниката. А во Атланта навистина патеката беше нешто невидено до тогаш. Хајде сега минуваме на Атланта, ти одиш само, тоа е твоја втора олимпијада. Сега, да, како Атланта беше, што е нешто што е можело да се... Веќе имаше едно олимписко искуство. Па, еве од тие интересни моменти што стануваат за паметење, беше моментот кога се требаше да се исполни олимписка норма. Тоа беше месец април. Ние во 95-та, значи некаде во ноември месец, бевме на патеката заедно со словенците на подготовки. Температурите беа минус 5, минус 7, значи едно 10 дена... Мраз. Мраз. И во април месец беше светскиот куп за исполнување на олимписка норма. После првото возење немав резултат за норма. И непосредно пред стартот на второто возење дојде аларм за торнадо. Па се криевме во блиската шума, па ги носевме кајаците, ги буткавме по тие грмушки, па не знам како не учеа еден за друг да се држиме, па да се држиме за дрвата, па не знам само што се имаше некои интересни моменти. А во првото возење имав пех, зашто немав резултат за норма, затоа што ми се скрши лопатката на предпоследна капија. И тоа беше на многу тешка атмосфера. Завесла и во финишот да. Ти... И после, како со една нога. Да, после два часа помина тоа алармот, немаше торнадо, немаше ништо, имаше некој мало невреме и тоа не одмина. Продолжи над преворот и успеав да исполнам олимписка норма, е уште една вака таков не е на спорта, такви не се. А олимпијадата, олимписката трка ти таму заврши 29. Па да, на прва солидни возења максимум тоа што можел да го направам. Да, не би можел да кажам дека ќе можев да го подобрам резултатот, само можам да кажам дека во Барселона и во Атланта се уште имавме двајца надпреварувачи по нација кои што може да настапат на олимписките игри и немаше лимити. Лимитите дојдоа од после, од кога се
замрзна бројката од 10.000 во Сиднеј. Да. И прашањето дали ќе има кајак или ќе нема заради локалната самоуправа која што не сакаше да гради кајакарска патека во тој дел. И тука ги изгубивме местата како кајак на дие води како спорт. Значи се преполови, значи конкуренцијата била двојна во 96-та година во однос на тоа што беше во Сиднеј и во Атина. Ти реков ја заврши таа олимпијада, извозе 29-то место и твојата активност како кајакар продолжува, сигурно присутни се кај тебе желбите да учествуваш со најдобрите светски кајакари и на светски првенства и на други регати, а исто така и на Олимписки игри. Веројатно си викаше зашто да не, еве две помина, искуство имам, одиме понатаму. Сега реално реални да бидеме до 98 година, ние како спорт во Република Македонија институциите не доживуваа како вие многу добро знаете. И немавме некоја голема поддршка. И да не заборам за ИКАС да те прашам пласманите најдобри кои ти беа. Прво ова да го завршиме, да. Потоа за од 98 година добивме малку поголема поддршка пред се од министерството тогаш беше за спорт, па и од агенцијата потоа и успеавме да тие 3-4 години скопиме еден добар тренажен процес, што резултираше со исполнување на олимписка норма за Сиднеј, 99-та година, светското првенство во Сеуде-Ургел, на олимписката патека од 92-та. Како држава, Република Македонија беше 13-та од 18 кои што изборија настап на олимписките игри во Сиднеј. Дојде и други резултати на светските купови и така натаму. 97 година на предевропското првенство во Слалом имав бронза до 23 години. И тоа на некој начин го верификуваше и Македонскиот олимписки комитет за настапот во Сиднеј, каде што имав честа да бидам и знаменосец. Што, например, тоа на вистина на символика, меѓутоа е... Битна веќе, работа е тоа во кариерата на да, тоа е веќе, значи, една... И признание, и признание, доказ. Тоа да, сака, да, признание за сето тоа и за спортот, и за... Да, да, и тука веќе со Сиднеј може да се каже дека си го така и заслуживме местото и добивме реално признание и од спортската и од пошироката јавност дека сме навистина спорт за почитување без оглед на традицијата како што споменавте, а у традицијата тука е неминовно да го спомнеме илинденскиот кајак слалом. Ја веќе не памтам колку пати имам настапено, колку пати имам победено, меѓутоа знам дека правило било од 90-те години па до 2000-та некаде скоро 10 години, секогаш да имам еден до двајца врвни надпреварувачи. Дури ја да сум бил втор, пред мене бил апелниот светски првак. Си ја загубил ако трката бил втор, од човек бил што е апелниот европски првак, речеме. Да. Да, значи секогаш снимале. Сега веќе во последниве години гледам дека зборувам значи од 2008, па може се каже од 2011, навака веќе тој тренд во илинденскиот кајак слалом го нема. Повеќе се одржува фокусира... колку да не се загуби традицијата. Па да, илинденскиот кајак слалом бил секогаш неформално балканско првенство. Да. Неформално секогаш бил балканско првенство. И секогаш имало еден, двајца, тројца врвни имења за да, нели? Да повлечат и да привлечат така, внимание. За тоа и служат и надпревари. За да може па, домашните на спортисти... тука и словенци, да, и полјаци, и руси, и така натаму со месеци, да. Меѓутоа, тој тренд, за жал, сега го нема последниве години. Не знам колку му значи на некој да победи во... Како ви кажа, не е лесно да си второ двајца. Сега, тоа... Кажено е се со ова. Да. Ти на олимпијадата во Сиднеј беше 17-ти. Таа патека на олимпијадата во Сиднеј, каква беше во споредба со она во Шпанија? Во Шпанија одевте, знам, стотина километри подалеку од Барселона.
А во Атланта исто така не беше близко, ми се чини до градот, тоа уште беше... подалеку. Да. Сиднеј изгледа беше најблиско. Па Сиднеј на вистина беше близко, мислам, можеше само со автобус од Олимписко село да се стигне до Патегаде. Така што од Сиднеј ќе издувам неколку моменти. Првиот момент беше што покрива што го спомнавме за носењето на Олимпиското знаме. Можам да кажам дека во иста група бев во оние тренинг над превари, бев во иста група со германците. Фактички со актуелниот олимписки првак Томас Шмидт и уште неколку кајакари бевме сами на патеката непосредно пред олимписките игри и германците си имаат тој нивни систем, значи тие за разлика од останатите екипи кои што не седеа во олимпиското село, тука некаде беа во околината на патеката по куќи, по кој како леле си има логистика. Да бидат поблиску заради да им да е полесно за Томас Шмидт секое сабајле торбата, ранец од веслата, во автобус и на патека. Баш го прашав зашто не се како другите, да речеме, со логистика и тој вели, ние си имаме таков модел во Германија, дека Олимпијадата служи за да се биде таму. Значи, дали одиш со автобус сега или одиш не знам како, како што е за сите, така и за тебе. Така што... гледате, не е секогаш се до условите и до многу значи и до индивидуата. И тогаш многу се спријателивме, што подоцна, откако тој стана функционер во Светската Федерација, и тој однос ние се уште си го одржуваме, беше престуден нашиот однос таму, за да го донесеме Европското првенство во Скопје 2010 и останатите големи надпревари. Значи, тој е наш голем пријател, се уште во бордот на меѓународната кајакарска федерација. Треба да се тие луѓе да се одржуваат контакти. Јас си ги одржувам тие односи, да, тие се многу многу клучни. И третата работа која што треба да се одбележи таму е навистина имав можност да влезам во првите 10, вие знаете, после првото возење и бев во веќе пласиран за финалето. Меѓутоа имаше еден незгоден момент, а тоа што локалниот надпреварувач, австралијанецот, сега го заборавив името, настапуваше позади мене. И во второто возење, кое што ми беше подобро од првото, ми досудија неправедно удар на предпоследната капија. Може би се сеќавате и на тој надпревар. Да, подкачи. Буквално имавме тројца сведоци, од кои што еден тренер на германската репрезентација, на словенечката репрезентација и на француската, бидејќи сите главни тренери се фактички на последните три капи. Нели? И тука чекаат, и гледаат резултати. Значи, луѓето, пласман. Ние протестиравме. Ни помогне Олимпискиот комитет, сите беа таму, целата раководство и директорот и така натаму. Меѓутоа се преиначи, судијска одлука е практично невозможна. Мислам дека крајно тенденциозно и злонамерно беше од тој судија таму, кој што никогаш во живот не бил кајакар, после го најдавме судијата и кој што е. Меѓутоа, очигледно имало намера, се со цел само заради австралијанецот домашниот да се протежира и веројатно најлесно е да судри по Македонија, бидејќи по Германија не може судри по Франција, меѓутоа најлесно судри по Македонија, по Хрватска и така натаму. И тоа беше клучното кое што ме исфрли од финалето. Иако овој Томас Шмидт кој што го зборуваме сега и стана олимписки првак, имаше класично промашена 16-та капија, значи комплетно, не влезени со глава. Тоа, како може тоа да се случи? Па знаете вие 96-та што се случи со Шабан, истата приказна е со судиите секогаш. Тие мора за големите спортови пред своите министерства, тие ветуваат медали. Е, па за Шабан да објасниме за Тарсена, со канадјанецот од Олимпијада во Атланта. Да го скратам моментот. Тој ја почна акцијата, место тој да добие поен, доби противник. Да, ја не зборам сега на памет, зборам со луѓе сведоци. Јеленско ке дојде во Скопје, прашате го, ќе ви каже дека немаше никаков удар на капијата, беше досуден кај мене, од наједноставна таква малициозна причина. А истото тоа се случи и во... Значи, зборот ми беше дека, да речеме, французите, да го скратам објаснувањето, значи кога одат во Министерството за спорт во Франција, ветуваат медали. Значи претставувач на федерација го прашуваат колку медали ќе донесете на следната олимпијада. И тој дава збор 2, 3 и така натаму. И добива буџет за таа работа.
Затоа тој има мотив само најдобриот селектор да го одбере за да ги води најдобрите такмичари. Значи така е воспоставен системот. И да го исполни ветувањето. Да не му се исплати него да прави протекционизми од било каков карактер, бидејќи кога ќе заврши олимпијадата, повторно се бројат медалите и тука нема објаснување и оправдување. Да, нема. Беше болен, го болеше зап, не тренираше и така натаму. Значи едноставно конкуренцијата е преголема, сака и друг да биде претседател федерација, сака и друг да биде селектор на репрезентација, сака и друг да настапи на олимписки игри. И тука притисокот е голем и затоа и на големите надпревари, оние кои што го носат спортот, им е многу битно тие да бидат носители на медали, што го видовме веќе на следната олимпијада во Атина. Е, одиве сега на Атина, ти беше учесник и таму, дали... Е, ова Атина... не те разочара малку во Сиднеј случката, еве, требеше да настапиш во финалето, не успеа, поточно успеа, меѓутоа имаше судиска неправда. Секоја емоција... И дали тоа не беше разочарување за Лазе Поповски да каже, па вака веќе нема смисло. За олимписките игри во Атина, тогаш направив мисто така една голема офанзива, бидејќи не успеавме да исполниме норма предходно, имаше некоја минимална шанса за вајлд карта, бидејќи најчесто Босна ја добиваше, се уште Босна, нели, како да. Семија, најчесто нивните спортисти. Меѓутоа, бидејќи беше патеката премногу тешка, ми се чини дека од Латвија, латвиката во жени, и секојаш прво се дава во жени, па потоа во машки категорија, да. Па прво се дава во кану, па потоа во кану. Значи, ние бевме на крајот од краевите дека имаме некаква шанса за учество. Меѓутоа, тогаш, сега мора да се признае тоа дека и раководството на Олимпискиот комитет, и ние преку Светската федерација, имавме една заедничка акција, и точно тие три моји настапи предходно на олимпијадите беа пресудни ради меѓународниот стандард, они сепак кога даваат за таква патека на некого вајлд картата, гледат, да покаже нешто, да, труд. Да не биде како со тој пливачот од што не можеше да доплива, нели да. Имаше кратење на вајлд картите после Сиднеј, бидејќи мислам дека тогаш оној пливачот што беше од некоја африканска држава не можеше ги доплива последните 50 метри, да, па се направи голема врева, карта, да, и мислам не можеше да доплива. Е, сега во Атина, реално и ден-денес е најтешка патека. Таа патека беше нешто, лоцирана екстремно... на местото на стариот аеродром во Атина, и таа не постои веќе. Не, си работи таа. Таа е сега дадена на јавно-приватно партнерство, си има приватен партнер, меѓутоа тој се повеќе заинтересиран за рафтинг и за други туристички атракции, така се, како аква парк мора оди. Зашто не сум чула, ти се одржува некој натрај во кајак на диви води? Па прво ја зема федерацијата, па тие... Грците не се многу сериозни, знаете, тој дел. Кажи ми за таа патека, таа беше една од потешките. Какво беше чувството? За мене беше тука најголемо признание, што по квалификациите јас бев пласиран на 6-то место. И тоа беше голем момент. И бидејќи на таа патека, не може да се каже дека превладала физичка сила, дека превладала нешто друго. Значи, или знаеш, или не знаеш. За мене тоа најголема вака во животот сатисфакција, бидејќи сум докажал дека можам да бидам у првите 6 луѓе во свет, кои што тој ден, во толку часот, на таа патека, во тие околности, шесто место, така како што треба. Доказ дека си техничар и дека си ја знаеш работата, да, кога си во кајако. Сега, кога, колку, ајде, се денеска се мери во пари, колку пари чини, што 90 минути, пишуваше Република Македонија на Евроспорт на да, пренос. Се сеќавам. Вие знаете, се сеќавате дека после атлетиката кајакот на диви води е секогаш втор најпродаван спорт, бидејќи атрактивен, интересен им е на луѓето. Таму имаше 15.000 луѓе. Па и таму бев, јас не бев на патеката, туку во прес-центарот и па најголемо признание мене така. Да. Најчесто нели во прес-центарот тогаш еве и да се гордам и очекувам, викам, леле, ако продолжи па, себе во втората трка, вака супер. Во прес-центарот доаѓаат првиот, вториот и третиот. Сега се напри остапка, па првиот, вториот и јас дававме изјави. Мислам, секад излезе од USA Today до не знам каде. Тогаш беше премиер на Словачка Лајчак, не можам, така некако беше него. Значи буквално двајца премиери се симна од трибините да ни честитаат на резултатот.
Значи, мене лично ми честитаа за првиот ден. И на крајот на таа олимпијада заврши на 60-тото место, да, тоа ти беше најдобар причината беше затоа што повторно почна подземните игри, бидејќи на светските купови се бираат трасерите од ЖТРЕП, меѓутоа на олимпијадите трасерите ги назначува Светската Федерација. И тука е секогаш баланс, има еден германец, еден американец, еден француз. Во ова време французите го има приматот во слаломот и трасер на патеката главен беше Мишел Проно, кој што сите знаат тоа, мислам, јавно вака, нема што да се каже. Покрај тоа што нели има можност тие на секој тренинг по една капија да возат, веќе ја знаат патеката која што ќе биде. Затоа велам на големите надпревари предодредено е да победуваат големите нации. Да. За нив е најголема слабост ако на пример им земе Македонија медал во кајак на диви води, нема да знаат како да го објаснат, да, пред својата јавност таму. И проно многу непринципиелно помери две капии за вториот ден за финалето. Јас информација добив утрото бидејќи повторно имав среќа таму пред возачот, беше мој голем пријател и беше таа година во Скопје да, на припреми. И тој ми ги кажа да, тие информации дека тие две капи ризикував доста, меѓутоа, видете, таа психолошка подготовка што ја зборам сега да не ја елаборирам, визуализациите, автосугестиите и така да, натаму, не можеш да ги смениш на 5 минути пред старт. И точно на таа капија на 13-та, најпрв една грешка која што ме кошташе скоро 2 секунди и ми исфрли од борба за висок пласа. Инаку, ако паметите, до второто меѓувреме, јас се уште бев во борба за медал, посебно што тогаш имав исклучителна добра стартна позиција. Најтешко е да бидете прв во квалификација, бидејќи следниот ден сите сакаат да ве победат и е многу тешко и не се случило до сега некој да победи квалификација и финале. А првиот ден нема калкулација, бидејќи толку мали се разликите, одат... сите одат на сели ништо. И да, знаете дека во Атина актуелниот светски првак не влезе во финале, бидејќи квалификациите не ги извозе како што треба. И таков е системот на надпревари, не е како атлетика. Атлетика, ако си лидер на група, можеш и малку да видиш позади, па да, не те брка, не ќе одиш во понатамошните борби. Да, си диктираш тепо што ти одговара според други. Од 18, да, 18 надпреварувачи, на светска ранглиста има 300 надпреварувачи, 18 одат на олимпијада, а 15 легуваат во финале. Фактички се прават 2 дена надпревари во кајак на диви води за да види телевизиските права и заради продажбата на карти. Да, и да инаку, се најтешко е за спортистите, бидејќи победата во квалификации не ти гарантира ништо за вториот ден. Друга патека, други, значи да, двата надпревари се у квалитет еднакво силни. Еве, раскажа за твојата спортска биографија, посебно ме интересира олимпијадите, реков тоа е сон на секој спортист да учествува на олимпијада, ти имаше 4 и кога дојде крајот на твојата кариера како кајакар? Па јас се обидов да направам еден камбек 2008, односно 2007, меѓутоа скоро и да се случи тој камбек. Но тогаш ми се роди првото синче и мислам дека психолошки, токму од тие причини, не бев спремен тогаш, бидејќи Мичо се роди јуни 2007. Ја тогаш почнав да ги дуплирам тренинзите, меѓутоа технички бев супер подготвен, физички не бев во идеална кондиција, да, меѓутоа сосема долу бидејќи големо искуство. Меѓутоа не бев ментално подготвен. Затоа што да се изолирате од тоа што се случува дома, некако ми беше неприродно. Бидејќи претходно сум го правил тоа. Значи комплетно се изолирам 10-тина дена пред самите надпревари. Вие знаете, мислам, бевте сведо. Не разговарам, си имам свој систем на подготовки. Меѓутоа во тие моменти не. Повеќе главата ми беше дома, отколку на патека. На самиот надпор и тоа ми се рефлектираше. На некој начин ми е... воопшто не го чувствувам тоа како некое разочарување, дури ми беше и задоволство. Кога се враќав на кај дома, повеќе бев среќен што си доаѓаш дома, отколку што ми е криво што не сум на олимпијада, добро, така што вратно тоа бил некој природен со крај. Со дечиња има школа, нели, кајакари. Да. И каква е перспективата и интересирањето кај деца? Имав професионална кариера, значи си завршив магистерска
која што ретко кој има во Република Македонија, меѓународна, имав и професионална кариера, имав и своја компанија за човечки ресурси. Потоа бев во Агенцијата за млади и спорт и изминати ве 4 години бев дел од тимот на Македонски Телеком. И многу, реално, значи, од 2010-та навака, реално не бев присутен во кајакот. Последниве 2 години, години и пол би можел да кажам, се активирам. Пред се од овие лични причини, бидејќи, сега, мене ми е лесно да се афирмирам ја и во футболот, не би имал никаков проблем и во било кој спорт, нели? На некој начин луѓе ви посакуваат да бидам дел од нивните тимови. Меѓутоа мислам дека ете заради оваа семејна ситуација должам да продолжам таа нишка, така осеќам некој долг. Немам некакви амбиции да бидам председател на федерација на било што, значи тоа ми е веќе помината работа, не сум во таков период. Да си бидеш со кајакот. Сега ми е битно да бидам со кајакот, работам неколку проекти, меѓутоа најважен ми е овој кој што е со дечињата. Лани ми беше и тоа како успешен, сите во кајак. Бевме поддржани од градот Скопје, ни ги плати вака трошоците околу тренерите, даваме бесплатни часови. И сега ако ви кажам дека федерацијата е спадната на ниво да има едва и 30-тина кајакари регистрирани во Република Македонија, од кои што 10 се сениори, од кои што 10-15 се тренерите на клубовите, значи тие не се ни надпреваруваат, така само да. За поени настапуваат, фигурираат. Фигурира. Имаме 5-6 сениори од не многу висок меѓународен, вака супер се, мислам, и како карактери, и тренираат многу и се, меѓутоа немаат резултати до сега некои. Ниту гледам перспектива дека некој може направи брзо време добар резултат во слалом. И има десетина пионери. Јас лани после 3 месеци работа, веќе десетина дечиња ми останаа во клубот. Тоа е добро. Сега 2, многу добри и се гордам, многу ми е убаво. Немам притисоци за, не знам, резултати, немам притисоци од финансиска природа, бидејќи сепак сега сум во еден период кога можам да... Во природа да, ги тренираш дечињата. Набавувам опрема, ги тренирам. Да. И доколку некој изрази вака поголема желба, може да се мотивирам да одим и на спортски резултат. Меѓутоа, сега за сега, битно е да се продолжи традицијата и љубовта да се пренесе на младите генерации. Лазе, ти благодарам за гостувањето во емисијата посветена на македонските спортски легенди. За нашите гледачи да кажам дека тоа беше нашиот познат кајакарски ас, Лазе Поповски, учесник на 4 олимпијади.